Камен от порано бил диамант. Мислам, зборат. Смешно, нели? Порано зборат диамант, значил камен. Но луѓето со тоа име почнале да именуваат рубини, скапоцени камења, и оно што денеска го знаеме за диамант, е диамант. Разбираш? Порано сите биле едно, биле исто. Денеска диамант значи само диамант, а камен значи само камен. Работите се менуваат со време. Кажи ми, можеш да ги замислиш сите овие работи што ги кажуваме само без да знаеме што значат или што значеле? Мислиш дека сме многу млади во овој стар свет? А каменот бил кул порано. Имал вредност. А сега е... Сега е само камен. Не мислам дека е само камен. Мислам дека е многу повеќе. Супер! Може да одиме сега? По стоти пат доаѓаме овдека и стоти пат ништо не се случува. Миш? Дај, Саш, дај! Дај барем да одиме да чекаме на некое друго место. Нешто по-модерно за почеток. Убаво ми е овде. И се допаѓа тоа што ништо не се случува. Што ништо не е сменето. Ништо не е ништо. Ова место порано го снабдувало Скопје со вода. А сега едно големо ништо. Ајде, одиме. Еј, се шегувам, Саш. Мислам така е, ама се шегувам, Саш! Through that at this morning did unclose a purple mantle to the light, lost before the day without the glory of rainbow red, her color bright as you is bright. And if you touch me, all the and if you touch me, all the пастафарианизм? Не верувам во такви работи. Во што веруваш? Не знам. Разбирам те. Ејда. Да. Како? Еве вака, јас... Јас верувам во се околу нас. Во овој двосет, во лампата, во овој джубокс. Верувам дека... Се се регистрира тука некад. Кај што се се процесира и кај што се се решава. Само прашање како да се најде начин да стигнеме до тоа. Да, да. Така функционираш човечкиот мозок. Миш. Чик. Што е тоа? Ова е селенит. Зашто? Нали знаеш приказната за Селена и Морнерот? Селена не само што била божица, току таа била и олицетворение на месечината. Таа била лудовљубена во еден Морнер. Меѓутоа, тој се плашел од незината моќ. И таа се смалила за да може да ја собере во неговата рака и да бидат заедно. И? Се чувствувал помоќно?
А останале на крајот заедно? Легендата вели дека тој завршил во океанот. Што не објаснува зошто го имаш каменот? Јас само мислам дека изгледа интересно. Мило ми што те запознав, Саша. Малце, не е добара. Досада. Добро, зошто дојде? О, досада. А ја онака немам што попаметно да правам во ова кутија. Не бе во Саш. Ко капаке, ние сме во кутија. Ме гуши. На вистина го мислиш тоа? Сакам да мислам дека сме слободни. На вистина мислиш дека сме слободни? Не само што е кутија, Саш. Туку кутијата е полна со работи кои никогаш не сме ги побарала. Би сакала да мислам дека е свет каде имаме право на избор. Избори кои зависат од надворешни сили, да. Како мислиш? Како мислам? Како, например, ти чекаш тука, што немам појма зошто, кога треба да сека еквадуктот. Ти си тука поради мене. Зошто ми го кажуваш тоа? По досада. Па добре, јас не те терам да бидеш тука. Па јас не сум тука. Како? Ние не постоиме, Саш. Јас не сум тука. Ниш. Сакам да кажам, нема да сум тука. Си одам. Никој не зборува така. Зошто да не? Еј, Саш. Еј, Мурнар. Каде одиш? Не знам. Каде е Миш? Не е тука. Нема да биде тука. Не ја чекаш не овде? Чекаш нешто друго? Што чекаш? Чекаш собата да престане да плаче? Имало еднаш една соба обоена во сино. Таа била несигурна поради јачината на нејзината нова боја и побарала да ја прикријат со тапети. Меѓутоа, бојата не била исушена и таа почнала да се појавува на секаде. На споевите од тапетите, на плафонот, на подот. Изгледало како зидовите да плачат. Како целата соба да плаче. Собата побарала да ги тргнат белите хартии. Постепено бојата се исушила и собата станала прекрасна сина. Како небото. Тоа ако се што не знаеш, ти всушност го знаеш. Само е многу важно што порано да го дознаеш тоа што ти веќе го знаеш. Знаеш воопшто што значи тоа? Се што знаме дека ништо не знам.
Знаеш, имало еден црв по име Вит. Вит многу сакал да копа. И копал секој ден. И како копал, пронаоѓал изгубени работи кои што не ги ни барал. Но некако не му биле доволни. Продолжувал да копа си подлабоко и подлабоко. Се додека еден ден не си изгубил и сам себе. Мислам дека е време да престанеме да копаме. Минува пар, пато си слепен, понем се токе ми.